Почитувани граѓани, вистинските економски политики и напредокот во интеграцијата во Европската Унија и НАТО позитивно влијаат врз развојот на економијата. Тоа го потврдуваат и меѓународни организации со нивните економски извештаи и анализи. Извештајот за инвестициите во светот 2019 на Конференцијата на Обединетите нации за трговија и развој покажува дека нашата држава, Република Северна Македонија, минатата година имала убедливо највисок раст на странски инвестиции во Западен Балкан. За само една година во Северна Македонија странските директни инвестиции пораснале за 260 проценти, односно од 205 милиони евра во 2017 година на 737 милиони долари во 2018 година, како што стои во извештајот. Со ваквиот процент на раст, нашата држава е убедлива прва по раст на странски директни инвестиции и во регионот, но и помеѓу сите посттранзициски држави опфатени во извештајот на Обединети нации. Покрај растот на економијата, растот на бруто домашниот производ за 4,1 процент, намалувањето на невработеноста на историски најниско ниво од 17,8 проценти, извештајот на Конференцијата на Обединети нации е уште еден показател дека економијата е конкурентна и се движи во добар правец. Со извесното членство во НАТО и интеграцијата во Европската Унија, очекувано е ваквиот позитивен тренд на раст да продолжи, но и дополнително да се интензивира. Инвестициите значат повеќе пари, нови работни места, подобро платени работни места и секако стабилна економија. Овој успех, почитувани граѓани, е дополнителен мотив за реализација на мерките што обезбедуваат уште позасилен економски раст и повисок животен стандард за сите граѓани. За нас зборот важи. Ви благодарам.